Почитувани, добар ден ги следите вестите на Канал 8. Привршува изградбата на мостовите во селото Лаки Виничко. Со тоа значително ќе се подобри комуникацијата и сообраќајната поврзаност помеѓу жителите на ова село. Со цел подобрување и олеснување на интерната комуникација и сообраќајна поврзаност меѓу жителите на село Лаки, Општина Виница на нивно барање работи на реконструкција на постоечки мост во горниот дел од селото, но и на изградба на нов мост кој ќе овозможи брз и непречен пристап до селската црква. Граначалникот Ивица Димитров изврши увид во тековните градежни активности и изрази задоволство од можноста конечно да им се олесни движењето и комуникацијата на жителите на село Лаки, кои су децении мораа да го заобиколуваат целото село за да стасаат до селската црква. А сега сето тоа ќе се одвива брзо и непречено, во само неколку чекори. Изградбата на овие мостови треба да заврши до крајот на месец април, а во најава е санација и реконструкција на мостови и во селата Пеклани и Истибања. Овој инфраструктурен зафат е овозможен со средства од собствениот буџет на општината. Комуналното јавно предпријатие Водовод од Кочани во соработка со локалната самоуправа започна интензивни активности за расчистување на дивите депонии и за редување на речните корита и зелените површини во градот и во населените места. Со градежна механизација веќе е расчистено обраснатото корито на реката Масалница во населбата Оризари од централниот мост низводно во должина од над 1000 метри. Работите ќе продолжат со порамнување на теренот и озеленување со соодветна вегетација, а на кејските ѕидови се монтираат клупи и се поставуваат канти за отпад. Веднаш спроти главниот мост во Ризари се обновува и постојниот мал парк, се реконструира урбаната опрема и се уредува хортикултурно. Комуналните служби едновремено работат на доуредување на парковските површини во сите населени места и во градот, а се формираат и нови. Во селото Тракање, запуштено место што беше претворено во дива депонија се преуредува во парк со фонтана и клупи. Инвестицијата е од општинскиот буџет како и со средства од комуналното предпријатие Водовод. Председателскиот кандидат Стево Пендаровски во четвртокот вечерта на митинг во Кочани представи дел од својата предизборна програма за предстојните избори. Исто така, одговараше на прашања од присутните за актуелни теми, што се во надлежност на председателот и за политиката на действување доколку тој биде избран на функцијата. Тони Ајтовски со деталите. Определбите за влез во НАТО и Европската Унија се вистински правец за да се обезбеди отворење на нови перспективи и дополнителна финансиска подршка за развој на државата. Ова го истакна председателскиот кандидат Стево Пендаровски на митингот со граѓаните од Кочани, што се одржа во четвртокот вечерта во салата кај гимназијата. Најголемиот проблем на сите нас, години и децении наназад, особено на истокот од нашата земја, знаете сите и подобро од мене, е иселувањето на младите луѓе. Не постои ни една држава, ни една во Европа, која успела да ги намали тие негативни трендови на иселување на младите генерации, а да не била членка на Европската Унија и на НАТО Алијансата. Ни еден не е во можност да ги намали тие трендови, затоа што ако не влезеш на големиот европски пазар, на трудот и на капиталот, ти немаш теоретска шанса да ја абсорбираш сета млада снага која доаѓа на пазарот на трудот. Ние сме на чекор до едната, во едната организација и на чекор до преговори во другата организација. Тоа значи ги имаме на лице сите предпоставки за брз економски развој и тоа сите економски параметри во изминатава година дена го покажуваат. Одговарајќи на прашањата од присутните граѓани на митингот во Кочани, Пендаровски истакна дека како председател ќе се залага за комплетно реформирање на правосудниот систем во државата, нагласувајќи дека специјалното јавно обвинителство не смее да згасне. Во делот на многу значајната институција која се вика СЈО, специјално јавно обвинителство, ставот на секој добронамерен човек, човек кој сака добро на собствената татковина, мора да биде. Што да правиме, меѓутоа политички мораме да овозможиме таа институција да продолжи да живее
Ја ви уверувам дека тие две третини после изборите ќе бидат најдени не затоа што Европа го бара од нас, туку затоа што сите ние сме должни пред нашите деца, пред новите генерации да покажеме дека ова е навистина правна држава, дека кој постапувал спротивно на закон ќе одговара. Не може да кажеме кој одговарал, одговарал и снимките одат во историјата, тоа како да не се случило, но многу е важно да се каже. СЈО ќе мора да ги заврши и тие истраги што ги почна за тој период за кој е формиран. Но од денеска и од утре, било кој од новата власт, ако се огреши, има да одговара пред тоа исто СЈО. И тука ја нема да имам никаква прошка или разбирање за луѓе кои се сега со мене, за луѓе кои се мој поддржувачи, за луѓе кои се мој гласачи, ни еден нема да биде од мене помилуван од новата власт, ако случајно брцне у државниот буџет и почне да зема пари од народот. Пендаровски во одговор на прашањето од присутните на митингот рече дека придобивки од зачленувањето во НАТО и Европската унија ќе добие и земјоделството. Ние кој ќе влеземе тамо спрема популацијата и спрема земјоделските површини, од тамо ќе добиваме субвенции за развој на одредени гранки во земјоделието. Сега, по последната статистика, имаме околу 120 милиони евра кои владата ги дава на годишно ниво за различните сектори во земјоделието. Значи, можете да замислите, са ја од прилика зборувам, бидејќи треба да го знам во моментот БНП на нашата држава и вкупниот буџет на Европската Унија, од прилика 5 до 6 пати ќе бидеме потенцијално во можност да повлечеме финански средства за земјоделието само од европските пари. Зошто го прават тоа? Затоа што Европската Унија не сака да има екстремно богати и екстремно сиромашни региони и држави во својот состав. Вели, мора да има рамномерен развој. Затоа дава повеќе пари на оние што се помалку развиени, помалку пари на оние што се повеќе развиени. Значи, ние би имале огромна шанса со паметна политика, со предлагање паметни проекти, да повлечеме многу пари од европските фондови, освен она што владата наша домашна, ова или некоја идна, ќе го дава како стимул во тој сектор. Предходно, Пендаровски во текот на денот имаше средби и со граѓаните на Виници и Зрновци, каде истакна дека ако биде избран за председател, за него сите граѓани ќе бидат еднакви, без разлика на политичката, верската или која била друга припадност. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Кучани организираше пресконференција, на која беа упатени критики за кажаното на митингот на председателскиот кандидат Стево Пендаровски. Исто така имаше забелешки за партизираноста на државата и за тоа што не биле споменати земјоделците и пензионерите. Граѓаните од Кочани на митингот на Стево Пендаровски видоа како не треба да се води држава, како не треба да се води општина, па ниту една партија, а видоа селекција и елитизам. Истакна председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, Миле Левков, осврнувајќи се на искажаните ставови на средбата со граѓаните. Видовме селекција и елитизам. Видовме партиски кандидат за кој македонската химна нема текст. Видовме председателски кандидат обкружен со сите ново вработени во последните две години. Видовме човек, партија, институции споени во едно, како за свои собствени интереси го загрозуваат добивањето на датумот за преговори за Европската Унија. Како до датум за преговори со целосна партизација на институциите. Како до датум за преговори без никакви реформи. Како до датум кога во Кочани немате ниту една шајка закована. Една. Како до датум кога ваши директори и функционери им се закануваат на вработените кои не се од СДС. На пресконференцијата Левков рече дека на митингот на Пендаровски во Кочани не станало збор за земјоделците и нивните проблеми, а не било споменато ниту зголемувањето на пензиите на пензионерите. Зборувате за рекорден број на странски инвестиции, ама дали ви кажа од пиарот дека во Кочани нема нови странски инвестиции? Нема. Од вас вчера слушнавме дека Македонија има поголем напредок и од Швајцарија и од Норвешка заедно. Ама не е така. Ние сме на дното и единствен начин да се подигнеме е да го смениме овој начин на работење. Кочани сака ново лице, господине Пендаровски, а тоа нема да бидете вие. Кочани овој пат ќе ја даде својата поддршка на професорката. Вие имавте шанса и како кандидат и како власт. Многу аир не видовме. Овој пат жена за председател и ќе не биде, конечно.
По пресот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН до медиумите пристигна и писмена реакција од Обштинската организација на СДСМ за искажаните ставови на председателот на опозицијската партија. Владеачката гарнитура, која цела деценија уживаше во благодетите од своето владење, безмилосно крадеше, манипулираше и узурпираше права, која пред се го ставаше личниот интерес, секојдневно се огласува и моли да се врати на власт. По митингот на нашиот кандидат за председател, ДПМН е потресено и дезориентирано. Зборува како во изминатите 10 години председател да не бил нивниот кандидат. Или сега не им чини неговото работење. ДПМН виде преполна сала и слушна овации, виде подршка за заедништвото и напредокот, за владење на правото, виде сигурни определби против корупцијата, виде отворен пат кон Европската Унија. Како да не се плаши кога нивната кандидатка неодамна не знаеше дали е во Кочани или во Кичево. Лагите на ДПМН продолжуваат затоа што гледаат како се води и како требало да се води општината, тоа им пречи и тоа ги плаши. Ако во Кочани не е закована шајка, почитувам председателе, нема да одите по нов асфалт поставен пред неколку месеци токму пред вашиот дом. Граѓаните на Кочани не им веруваат на вашите лаги, затоа што и пред нивни и пред ваши очи се гради, само што тоа вам не ви годи. Немате провизии и не можете да местите тендери. Зарем вие, како директор на училиште, не бевте соучесник во организирањето на школскиот превоз, за кој годишно се трошеа баснословни 150 000 евра повеќе од колку денес. Времето на безмилосното трошење на народните пари за споменици и за вашите бели палати помина. Се вели во писмената реакција од Обштинската организација на СДСМ по повод пресконференцијата на ВМРО-ДПМН. Вкупно 8 апликации пристигнале во Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделството во Кочани за набавка на приплоден добиток од сточари во Кочанско. Од нив 7 се за крави и една апликација за овци. Вкупно 8 сточари од Кочанско доставиле понуди за субвенционирање на инвестиции реализирани за набавка на приплоден добиток во своите стада во Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделството Кочани. Валентин Захариев, одговорен во агенцијата, истакнува дека од сточарите кои доставиле документи, 7 се за крави, а 1 за овци. Вкупната бројка е 235 грла стелни јуници, од кои 33 се од сортата Холштайн, а останатите се Симентал. За овците се 60 грла. Право на учество на овој јавен повик имаа сите одгледувачи на добиток кои што се запишани во единствениот фарм регистер при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Исто така и оние кои што се регистрирани според законот за вршење на земјоделска дејност и оние на кои што земјоделството има како дополнителна дејност и правните лица како трговски друштва и земјоделски задруги. Инаку, средствата се враќаат од 50 до 75% во зависност од положбата на апликантот, дали е млад и дали одгледувалиштето е во рицко-планинско или рурално подрачје. Мерката за која може да достават понуди сточарите за инвестиции за набавка на приплоден добиток од Програмата за рурален развој за сточарите се однесуваше за набавка на високостелни јуници и приплодни грла, овци и кози. Комановскиот театар представата «Физика на тагата» ја одигра и во Винница. Режијата е на Милош Андоновски по текст на Георги Господинов. Експеримент, неистражен терен, пионери во обидот да се најде врска меѓу физиката и тагата. Седум физичари влегуваат од приказна во приказна, водејќи се по романот на Георги Господинов, со намера да ја откријат мерливоста на тагата и со тоа да остварат нови практики во физиката. Представата «Физика на тагата» во режија на Милош Андоновски преку забавен начин раскажува и преку едноставност задлабочува. Како тагата се пренесува од лични приказни на трети лица до ликови кои само ги интерпретираат нивните приказни. Тагата е во оној што наблюдува, а не во објектот на обсервација.
Романот на Георги Господинов нуди многу начини на сценско прикажување, кои на различен начин ја отвора темата на тагата, а представата во Комановскиот театар е една перспектива од лавиринтот на можности. Во представата ќе ве фасцинира токму тоа знаење, знаењето што го имаат луѓето кои читаат книги. Зад оваа представа стои авторски тим од млади театарски професионалци кои знаат да прочитаат книжевно дело, така за да тоа колку и невозможно да се чини, биде штоф за речиси подеднакво возбудлив театар. Оваа представа зборува за тагата и за важноста од сочувствувањето со другиот. Човек може да биде се само ако сочувствува со другиот, вели еден од ликовите во представата. Не можеме да одбереме што ќе чувствуваме, а што не. Треба да се препуштиме и најпосле ќе сватиме дека никогаш не сме биле сами. Во представата играат Горан Илик, Марко Трајковиќ, Кети Дончевска Илик, Александра Пешевска, Јасмина Василева, Нина Максимова и Симона Димковска. Представата «Физика на тагата» е и дел од репертоарот на драмски представи на Домот на културата Тошо Арсов Виница. Следува информацијата од спортот. Викендов продолжуваат напреварите во првата фудбалска лига во женска конкуренција, каде ќе се игра 18-тото коло. Женскиот фудбалски клуб Кочани го очекува тежок меч во Скопје против лидерот Драгон 2014. Во рамки на 18-тото коло од првата фудбалска лига во женска конкуренција, Викендов екипата на Кочани ќе гостува во Скопје против Драгон 2014. Со оглед што Скопјанки се на врвот на табелата, повеќе од јасно е оти нашиот тим ќе има тешка задача да се спротивстави и практично е без посериозни изгледи да извлече поволен резултат. Поради репрезентативните обврски што ги имаше домашната екипа, истиот надпревар не се одигра пред 7 дена, туку беше одложен за викендов, така што нашите фудбалерки имаат доволно време за подготовки. Во моментот Кочанскиот женски праволигаш е на 10-тата позиција со 14 бода, исто колку што има и Атлетико од Битола, но кој е едно место подолу поради полошата гол разлика. Средбата со Драгон е закажена за сабота од 16 часот. В недела пак, Планинарскиот спортски клуб Осогово организира берба на Мечкин, односно Див Лук, и искачување на Чупино Брдо. Со своите 1725 метри, тоа е втор врв по височина на планината Плачковица. Патеката е во должина од 13 километри во двата правци и е средно тешка. Од клубот препорачуваат секој учесник да понесе соодветна опрема за пешачење според најавата на временската прогноза. Тргнувањето е од паркот во Кочани в недела од 7 часот со собствени возила, а стартот на маршот е од селото Блатец половина час подоцна. Сите заинтересирани за учество во искачувањето предходно треба да се најават кај председателот на планинарскиот клуб Осогово. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Ви посакуваме пријатен викенд. Довидување.